Почитувани, кадровските решенија за владиниот состав се резултат на Пазар 3 коалицијата, каде примарен интерес не е напредокот на државата, туку бизнис интересите и личните кадровски амбиции. Самите решенија кои се предложени укажуваат на тоа дека со владата управуваат ДУИ и Ахмети, а Ковачевски е слуга на нивните интереси. Додека Ахмети и ДУИ ја топат и обезвреднуваат албанската опозиција, Ковачевски и СДС го плаќаат ваквиот план на Ахмети. Овој владин состав нема да донесе ниту реформи, ниту напредок, туку криминал, матни тендери и продлабочување на кризата. СДС и Ковачевски стануваат малцински партнер во својата влада. Само за да им продолжи криминалот, тие гласаат сѐ што Ахмети ќе им предложи. Доколку помине оваа реконструкција, Алијанса многу брзо ќе ја дочека судбината на Алтернатива, а Таравари за неколку месеци ќе свати дека бил злоупотребен и дека трампал тендери за крај на неговата партија и кариера. Ви благодарам, дали имате прашања?